решивме да се вратиме во нашата матична партија ВМРО ДПМН чисто од идеолошки причини. Причината тоа е идеолошкиот колапс на ВМРО Народна, кој кулминираше со изјавата на дел од врвот на ВМРО Народна, кој коалицира со Ранко Црвенковски, односно со СДСМ, кој за нас како ВМРОвци не е прифатлив. Тоа е дел од луѓето кои преминуваат ВМРО Народна ВМРО ДПМН, па не знам точно бројка, но има поголем дел на обични членови на претставители на местни комитети од Битола. Официјално се откажувам од Любе Башковски и од Обединети за Македонија заради тоа што одат во коалицијата на СДСМ, ги штитат криминалците Велија Рамковски и ред други олигарси во Република Македонија. Се извинувам на сите граѓани во општина Битола што ги зачленував јас лично, што ги едуцирав за ке Любе Башковски да бидат, да се ги повикувам сите јавно, духовно, да се повлечат назад во матичната партија нивна ВМРО ДПМН, затоа што е ВМРО ДПМН вистинската партија во Република Македонија за македонците и македонскиот патриархално општество и патриотизам. Се откажувам од господинот Любе Башковски и повикувам граѓаните да се вратат назад во ДПМН.